Денеска се потпиша Кодексот за одржување на фер и демократски избори на кандидатите за градоначалник на престојните предвремени локални избори во општина Штип. Денес успешно, како една од најбитните ставки од роковникот на локални избори, беше потпишувањето на фер и демократски избори. Тоа го изведовме во присуство на петте кандидати кои конкурираат овде кај нас на Ливче, каде што за време на гласањето на 13 декември ќе бидат токму тие за кои народот ќе одлучи, за кој сака да биде градоначалник во општина Штип. Се очекува изборите да бидат онака како што налага Кодексот и да има придржување до истиот. Со желби за успеси и почитување на мерките за заштита од коронавирусот се изјаснија денеска сите кандидати. Им честитам на сите кандидати кои што ќе учествуваме во овие предвремени локални избори, каде што сите на еден фер, демократски начин ќе обезбедиме една беспоштедна битка со која што ќе се најдобро представиме пред нашите сограѓани, за да можат сите тие да го изберат најдобриот кандидат од сите нас. Голема чест ми беше што бев повикан да потпишеме Кодекс на однесување за фер и демократски избори, каде што ќе ги спроведуваме за време на кампањата, ќе биде, тие избори ќе бидат рекламирани преку делење на флаери, социјалните мрежи, телевизија, спотови и така. Како прво, поздрав до сите кандидати за градоначалник на општина Штип. Како второ, денес е денот на потпишување на Кодекс за фер и демократски избори. Изборната кампања сакам да биде како јас што ја замислувам, а таа е доброто за луѓето и добро за сите граѓани на општина Штип. Чест ми е што денес го потпишавме овој кодекс за фер и демократски избори. Се надевам дека ќе се придржуваат и другите кандидати, исто честитки и до нив. Им посакувам сѐ најдобро. Нашата кампања, како што спомнаа и останатите кандидати, исто така, поради ситуацијата со пандемијата, ќе се одвива повеќе вака преку социјалните мрежи. Фала му на Бога за денеска, што можеме да потпишуваме кодексот и се надевам дека сите ќе може да се придржуваме на кодексот, затоа и потпишувавме, нели. Престојните предвремени локални избори ќе се одржуваат на поинаков начин од претходните. Кампањата ќе се спроведува повеќе онлајн преку делење флаери, телевизија и преку социјалните мрежи. Истата започнува на 23 ноември и ќе трае до 10 декември. Предвремените локални избори во општина Штип ќе се одржуваат на 13 декември годинава.